Друштвото за спортови во планина, МТБ Исток, го подготвува третото издание на натпреварот во планинско трчање Градче Трейл Ран 2019. Трката ќе се одржи на 3 ноември. Стартот е закажан за во 11 часот од паркингот пред мотелот Градче. Должината на патеката е 13 километри, со вкупна висинска денивелација од 660 метри. Таа ги опфаќа пределите на браната Градче, селата Горно и Долно Градче, како и водопадите на Голема река. Трката е со цел да ги промовира убавините на Градче и осоговијата, како и да придонесе за развој на планинското трчање и спортот воопшто, кој треба да биде поттик за младите генерации да спортуваат. На минатогодишното издание на Градче Трейл Ран учествуваа 190 натпреварувачи, што беше извонредна бројка за ваков настан, а годинава се очекува да учествуваат уште повеќе натпреварувачи, велат од Друштвото за спортови во планина МТБ Исток. Како подготовка за планинското трчање, членовите на друштвото в недела на 27 октомври ќе се придружат на еколошката акција на компанијата Амфенол Технолоджи Македонија и Здружението Не биди ѓубре. Паралелно со маркирањето на патеката, тие ќе ја чистат околината на водопадите на Голема река, каде што поминува и самата патека на трката. МТБ Исток упати отворена покана до сите спортисти, рекреативци и граѓани на Кочани да дојдат како натпреварувачи или како публика и да бидат дел од убав настан полн со позитивна енергија.